барате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Краток преглед на денешните настани. Голем број охриѓани одат на операција во хирурското одделение на Струшката болница. Локалната најави дека ќе го помага дневниот центар за лица со попречено зраци, се додека не го земе под своја капа ресорното министерство. Градоначалникот Пакрачевски го засади првото дрвце во рамки на акцијата Ден на дрвото. До кога охриѓани ќе чекаат градски превоз под отворено небо? Почна процедурата за одземање на мандатите на пратениците од СДСМ. Со дневникот започнуваме по временската прогноза. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Охрид денес времето облачно со врнежи од дожд и максимална дневна температура од 12 степени Целзиусови. Воздушниот притесок изнесуваше 1009 хектопаскали, а дуваше и умерен југоисточен ветар. Во среда, облачно и нестабилно со врнежи од дожд ќе биде времето на Пиренејскиот, Апенинскиот и Балканскиот полуостров. Врнежи од снег има на север од Скандинавија, североисточна Европа и областта на Алпите. Во останатите предели ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Најстуден европски главен град ќе биде Москва и Киев со температура од минус 2 степени, а најтопла ќе биде Атина со температура до 20 степени. На Балканот утре времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди. Нестабилно со врнежи од дожд ќе биде во Словенија, Хрватска, Албанија, Македонија, Бугарија и Грција. Дневните температури ќе се движат од 5 до 18 степени. Во Македонија во среда повторно ќе преовладува претежно облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Утринските температури ќе се движат од 5 до 11 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 10, односно до 15 степени. Во Скопје утре времето ќе биде претежно облачно и нестабилно со врнежи од дожд. Утринската температура од 9 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 13 степен. Во Охрид во среда ќе преовладува претежно облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Утринската температура од 7 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 12 степен. Во наредните неколку денови, во нашиот град ќе преовладува облачно и врнежливо време со поинтензивни врнежи од дожд во среда и сабота. Минималните температури ќе се движат од 4-тиот до 7-тиот степен, а максималните во интервалот од 9-тиот до 12-тиот степен Целзиусов. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Стоп Шоп и оваа недела ги препознава вашите желби. Туми майонез 119 денари, Зот млеко со 28% масленост 33 денари, Wash & Go шампон 200 мл 39 денари, Бекутан марамици 72 69 денари, Битовски сок од јаволко 100% 45 денари. Стоп Шоп. Топло, удобно, ефтино, лесно и чисто. Најпрактично решение за пријатна атмосфера во вашиот дом.
камини на пелети и котли за парно. Произведува Милкус Охрид. Дали си размислувал за бесконечните можности на туризмот? Понуди им ја на туристите традиционалната храна од твојот крај. Ти ќе заработиш, а туристите ќе имаат вкусно и незаборавно искуство. Обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. Барате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Добро вечер. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охригени на операција одат во соседна Струга. На струшкото хируршко одделение една третина од пациентите се од Охрид, информира директорот на Обшта болница Струга. Додека пак, според статистиката на Охридската Обшта болница, хируршкото одделение во Охрид бележи зголемување на бројот на операции. Оттаму тврдат дека ниту еден пациент не бил препратен на друга клиника, но додаваат дека пациентите и сами одлучуваат каде ќе се оперираат. Голем број охригени се пациенти на Обшта болница Струга. Дури една третина од нивните пациенти, посебно на хирушкото одделение, биле од Охрид, изјави директорот на Обшта болница Струга Ментор Ибраими. Некои од нив со болки доаѓале во струшката болница за итна хирушка интервенција. Во хирушко одделение, до сега, до денеска, например, кај нас се направени околу 820 интервенции хирушки. Вие то сте го приметили в денове во што... пошто не знам од кои информации, а што се однесува од тие интервенции, околу 180 се граѓани на Обштина Охрид, што добиле услуга икс интервенции во нашата установа, т.е. во нашето хирушко одделение. Значи, нема тренд на пад после отварање на Обшта болница, по мене, по информациите што ги добивам, макар за нас пациентот си е пациент, независен дали од Струга, од Охрид, услугата си ја добива адекватно. Од оваа бројка на дадени услуги на хирургија во Струга затечени охридските колеги од хирушкото одделение. Началникот Гоце Каневче тврди дека ниту еден пациент не е препратен на друга клиника. Тој вели дека одделението располага со 6 хирурзи, од кои 5 активни, а оперативните зафати се изведувале во две сали. Капацитетот е 100% исполнет. Со оглед на тоа што условите се беспрекорно добри, секоја соба има по 2 кревети со посебен тоалет и туш и 2 апартмански соби, значи 2 апартмански соби. Од кога е изграден објектот нов за Скопје, ниеден случај не е испратен од нашиот, значи од хирургскиот оддел. Ниеден случај. Тоа е јас ви го тврдам. Сите пациенти се згрижуваат тука се оперираат. Охридската статистика зборува дека на хирушкото одделение има растечки тренд на бројот на извршени оперативни зафати, вели директорот на Обшта болница Љубен Арнаудов. Според него, годинава во споредба со лани бележат 100 операции повеќе, а што се однесува на гласините дека повеќе пациенти се праќаат на струшката болница, истите допреле и до него, па појасни на што се должи таквиот впечаток. Од повеќе аспекти е тоа така на прв поглед изгледа. Треба да знаеме дека секој пациент има право да избира доктор. Тоа е основното правило. Значи, пациентите од Охрид можат да одат и Струга, можат да одат и Скопје, можат и во Битола, и кај сакаат. Али исто важи дека и пациентите од Струга можат да одат
и во други градови. Исто и пациентите од Битола. Тука имаме едно движење на пациентите по разни основи. Дали слушнал добар збор за доктор, дали лично го познал доктор, дали стекнал некоја посебна доверба спрема докторот. Многу фактори влијаат на тоа да пациентот се одлучи кај кој доктор ќе оди. Али условите во Охридската болница се неспоредливо подобри него во околните регионални болници. Инаку Арнаудов нагласува дека има недостаток на кадар, посебно анестезиолози, невропсихијатари, радиолози, зашто во неколку наврати реагирале до ресорното министерство. Но смета дека и тој проблем ќе се надмине, затоа што 20 млади доктори веќе се на специализација и во иднина треба да станат дел од стручниот медицински кадар на Обшта болница Охрид. Дневниот центар за поддршка на лицата со интелектуална попреченост Зраци од Охрид во фокусот на вниманието на локалната самоуправа. Со завршувањето на проектот на UNDP, преку која една година беа финансирани вработените во центарот, неизвестна беше и судбината на функционирањето на самата установа. Од локалната велат дека место за паника нема, бидејќи локалната самоуправа стои зад овој центар се до неговото институционализирање. Во пресрет на одбележувањето на Светскиот ден на лицата со попреченост, неизвестна беше судбината на оваа важна установа во нашиот град, како и судбината на двајцата ангажирани лица во неа. Со завршувањето на проектот на UNDP, преку кој се платјаа надоместоците за вработените, се поставува прашањето кој сега ќе се грижи за оваа установа. Димитар Спасески, секретарот на Општина Охрид, истакна дека и градоначалникот и целата локална администрација се посветени кон решавање на ова горливо прашање. На 1. декември заврши проектот со UNDP и она што им го сообштивме и на родителите и на децата е дека и понатаму овој центар е во фокусот на нашето внимание. Соодветно разгледуваме можност за негово буџетирање, но она што можам да кажам со сигурност е дека локалната самоуправа и понатаму и финансиски и на секој друг начин ќе продолжи да го поддржува овој центар. Значи место за паника и нема. Локалната самоуправа стои за овој центар се до негово конечно институционализирање. Од локалната не ја исклучуваат опцијата Зраци да биде вклучен во рамките на центрите кои ги финансира Министерството за труд и социјална политика. Инаку од ресорното министерство за ТВМ телевизија потврдија дека во рамки на проширувањето на мрежата на дневни центри на државава планирано е и во Охрид да биде отворен дневен центар за деца со пречки во развојот во 2016 година. Секогаш тука сме подготвени за разговори со Министерството за труд и социјална политика за да се изнајде начин да биде вклучен во рамки на центрите кои самото министерство ги финансира, но се до доаѓање на тој момент и до практичната институционализација на овој центар, локалната самоуправа е тука и ќе секогаш ги поддржува нивните активности. За тоа на кој начин ќе биде поддржано функционирањето на Зраци, дали како проект или неговото финансирање ќе влезе во програмата, дополнително ќе биде прецизирано од страна на стручните служби во локалната. Инаку центарот Зраци е формиран пред 12 години од страна на родителите на децата со пречки во интелектуален развој од Охрид и веќе години наназад функционира исклучиво благодарение на родителите и ентузијазмот на двете ангажирани лица во него. Градоначалникот Никола Бакрачевски го засади првото дрвце во акцијата Ден на дрвото засадија својата иднина. Тој истакна дека радува фактот што од година во година во ова акција се приклучуваат се повеќе граѓани. Утре дрвца ќе садат и останатите граѓани и учениците од основните и средните училишта. Во Охрид од денес започна акцијата Ден на дрвото засадија својата иднина. Градоначалникот Никола Бакрачевски, председателката на Советот Гордана Конјановска, секретарот Димитар Спасески и директорите на јавните предпријатија засадија неколку дрвца во паркот на Кеј Македонија. Радува фактот што од година во година бројот на заинтересирани лица кои се приклучуваат кон оваа акција се повеќе и се повеќе расте. И она што е посебно што треба посебно да се истакне дека расте свесноста кај младите генерации во Охрид за приклучување кон ова навистина една од подобрите акции која што владата на Република Македонија ја осмисли уште пред 5 години. Утре во рамките на акцијата на 2 хектари земјиште во градот и околината ќе се засадат чемпрес, јасен, птуја, бреза и молика. Од особена важност е
омасовувањето на акцијата «Засадија својата иднина», пред се во делот на разобувување на зелените површини во градот и во околината, меѓутоа во исто време и заради зачувување на човековата околина и пред се подигање на свесноста кај целокупното население, посебно реков кај младите за зачувување и на околината, меѓутоа и за разобувување на градските површини. Утре во акцијата ќе се вклучат и останатите граѓани и учениците од основните и средните училишта. Ќе се садат дрвца во училишните дворови, како и во Орман, за каде во 9 и 11 часот има организиран превоз. Од претемот Свети Наум Охридски, два автобуси ќе тргнат од пред Ванчо Питошевски, два автобуси од пред Свети Климент Охридски и еден автобус од пред зградата на Општина Охрид. Денот на дрвото нема да ги одложи прегледите закажани со мој термин. Сите јавни здравствени установи утре редовно ќе ги извршуваат закажаните прегледи и интервенции и покрај одредувањето на 3 декември среда за неработен ден поради спроведување на есенската акција за пошумување, информираат од Министерството за здравство. Останатите служби во здравствените установи кои не се поврзани со закажани термини преку електронскиот систем Мој термин ќе се приклучат на акцијата. Ден на дрвото и овај ден дополнително ќе го одработат согласно насоките од Министерството за труд и социјална политика. Пропадна и четвртиот тендер за изнаоѓање на добар понудувач за замена на старите автобуски постојки. Граѓаните понатаму ќе чекаат градски превоз под ведро небо. Поставувањето на нови постојки општината оваа година не успеа да го реализира, по овој проект ќе го префали во програмата за 2015 година. Граѓаните и понатаму ќе чекаат градски превоз под ведро небо. Иако хриѓани со нескриено задоволство дочекаат да профункционира градскиот линиски превоз, се уште мака мачат со тоа што немаат каде да се засолнат кога врне, дува или пече сонце. Неофицијално дознаваме дека и четвртиот тендер кој го распиша локалната за изнаоѓање најдобар понудувач за замена на старите автобуски постојки пропадна. Не се пријавил ниту еден заинтересиран. Поставувањето на нови постојки општината оваа година не успеа да го реализира, па овој проект ќе го префрли во програмата за 2015 година. За подсетување, локалната уште пред една година го распиша првиот тендер за уредување на автобуските постојки, но беше неуспешен. Ништо подобро не завршија останатите два. Последното ветување дадено во септември беше дека со почетокот на зимата Охрид ќе добие современи постојки. Зимата дојде, но нови постојки нема. Првично требаше да се постават 30 автобуски постојки, па потоа бројот се намали на 14, и тоа во централното градско подрачје на улицата Питугули, на улицата Јане Сандански и на булевар Туристичка. Јавното предпријатие Нискоградба требаше да ги санира старите и да ги постави во приградските и селските населби на Општина Охрид. Охридските занаетчи не полне следо архивот планови и листи на архивски знаци за начинот на кој ќе ги заверува документите од работењето. Занаетчиите велат дека се паушалци и немаат документација за чување. Од комората на занаетчии барат иземање од законските прописи за архивски материјал и по тоа прашање очекуваат средба со директорот на Државниот архив. Охридските занаечии до изминувањето на рокот не доставиле до архивот планови и листи на архивски знаци. Тоа било став на Занаечиската комора на Македонија. Можно е поединци самоиницијативно и спротивно на ставот на комората да поднесле документи, појаснува Сашо Богоевски, председателот на регионалната Занаечиска комора на Охрид. Комората бара иземање од законските прописи за архивски материјал, затоа што се ослободени од водење книговодство, завршни пресметки и фискализација. Таму пише да ги чуваме сите документи кои влегуваат и излегуваат во фирмите. Значи, ние неаме документи кои влегуваат и излегуваат во фирмите. Ние не водиме книговодство. Значи, проблем во овој закон е таму пише физички лица кои обавуваат дејност. Да, ние сме физички лица кои обавуваат дејност, али паушално оданочени, значи не водиме книговодство ние. За занечите книговодство не се води. Ние немаме завршна сметка, немаме периодични пресметки. Тие се тие документи кои влегуваат и излегуваат од фирмата и кои треба да ги чува историскиот архив. Покрај занаечиите, во слична ситуација се и земјоделците. И тие, како и занаечиите, немаат документација која би ја зачувувале и архивирале. Занаечиите нити во изминатите години немале ваква слична пракса да постапуваат со документацијата, појаснува Богоевски. Никогаш до сега, значи, ние документи немаме за чување. Ни сме имали, ни по овие услови сега кои работаме, не имаме, нема ни да имаме.
Не е проблем ние да поднесеме барање и да влеземе во овој закон. Проблем е што ние ќе треба да плаќаме одредена паушална годишна сума, одредени средства да одвоиме за чувањето на нашите документи во архивот. Усвари документи кои ние всушност ги немаме. А ќе имаме некоја јавна давачка паушално одредена, може би од 3000 и 5000 денари годишно, која ќе треба да ја плаќаме за нешто што нема што да доставиме до них. За нечистката комора на Македонија сите овие аргументи веќе му ги предочила на директорот на Државен архив. Оваа седмица очекуваат на ниво на Занечистката комора средба со директорот Зоран Тодоровски. Во Охрид има 230 занечи, од кои само оваа година новорегистрирани се над 30 лица кои вршат занечистка дејност. Собраниската комисија за деловнички и имунитетни прашања на денешната седница ја утврди предлог одлуката за одземање на мандатите на пратениците од опозицијата. Председателот на комисијата Александар Николовски за ТВМ ги објаснува причините за ваквата одлука. За опозицијата пак оваа постапка нема логика, но ќе почитуваат. Започна постапката за одземање на мандатите на пратениците од СДСМ. Собраниската комисија за деловнички имунитетни прашања на денешната седница на предлог на незиниот председател Александар Николовски ја утврди предлог одлуката за одземање на мандатите на пратениците од опозицијата. Врз основа на извештајот доставен до оваа комисија, утврдено е дека во периодот од 10 мај до 10 ноември 31 пратеник од опозицијската СДСМ не присуствувале, не учествувале ниту пак го известиле председателот на собранието дека оправдано ќе отсуствуваат од 40 седници. Но во врска со моментот дека претходно пратениците си поднесоа оставки за кои председателот на собранието Трајко Велјановски не се произнесе, председателот на комисијата вели: Што се несува до оставките, согласно членот 57 став 2 од деловникот, многу јасно е наведено дека пратеникот има право да поднесе оставка, оставката ја поднесува лично на седница на собранието и поистата има право да поднесе образложение. Тоа пратениците на СДСМ не го направија, односно доставија некакви нотарски заверени искази што го нема никаде во деловникот, така што тоа беше еден неискрен блеф од нивна страна. Единствениот пратеник од Охрид од редовите на СДСМ Томислав Тунтев за ТВМ изјави дека ќе ја почитуваат секоја одлука на комисијата и на двотретинското мнозинство во парламентот, но се уште остануваат на ставот дека додека не започнат преговорите за петте барања на СДСМ не се враќаат во парламентот. Повеќе од 6 месеци нашите оставки чекаат да бидат прифатени од страна на советничкото мнозинство. Меѓутоа ево видовме дека власта се одлучи да превземе една формална постапка преку комисијата за имунитетно мандатни прашања. Јас на вистина не гледам логика кога веќе ги враќавме мандатите и кога ги дадовме оставките, зошто досега оставките не се прифатени. Предлог одлуката на комисијата за деловнички имунитетни прашања ќе биде доставен до председателот на собранието Трајко Велјановски, кој треба да ја стави на дневен ред пред народните избраници на првата наредна седница. Засега нема информација кога Велјановски би ја закажал седницата на која би можело да им бидат одземени мандатите на овие пратеници. Нов протестен марш против оведувањето државен испит на факултетите за идната недела најавија студентите. Одлуката била донесена на вчерашниот собир на студентскиот пленум, кој се одржал за затворена врата во правниот факултет во Скопје. Од студентскиот пленум бараат потполно укинување на државниот испит, а не преговори за неговиот формат. По дневникот на програмата на ТВМ следува ново издание на емисијата Нов ден. И за вечерва Мишел Наумовски подготви интересни содржини со кои ќе се обиде да го задржи вашето внимание. Во продолжение на дневникот избор од Вестите од светот. Представници на Украинската армија и самопрогласената Луганска народна република се договорија за целосен прекин на огнот на линијата на контакт од 5 декември и повлекување на тешкото вооружување од 6 декември. Представници на мисијата на ОПСЕ денеска започнаа разговори за примирие и со другата одметната рускојазична така наречена Народна република во Донецк. Во меѓувреме во регионот на Донецк борбите продолжуваат. Најмалку тројца украински војници загинаа, а 14 се повредени во последните 24 часа во борбите за контрола на аеродромот во Донецк.
Во Перу започна голема конференција на Обединетите нации во обид да се постигне нов договор за глобалното затоплување. На 12-дневниот собир во Лима, шефицата на Светската организација задолжена за климатски прашања, Кристина Фигуерес оцени дека 2014 година била една од најтоплите во историјата и дека испуштањето на штетни гасови продолжува да расте. Сето тоа е причина да действува митно, порача таа. Представници на 195 земји работат на новиот климатски договор, што би требало да биде потпишан во идната година во Париз. Цел е да се постигне компромис во редукцијата на испуштањето штетни гасови во атмосферата, што е главна причина за глобалното затоплување. Американскиот председател Барак Обама побарал од Конгресот на Соединетите Американски Држави да одобри 263 милиони долари за набавка на 50.000 камери кои би ги носеле полицајците на нивното тело. Целта е да се добие увид во акциите на полицијата, посебно по масовните протести во Фергусон поради убиството на црниот тинејџер Майкл Браун од страна на полицаец. Обама најави формирање на специјален тим кој би работел на унапредување и осовременување на полицијските служби како би се вратила довербата на американците во полицијата. Тоа беше се во овој информативен блок. Ви благодарам за довербата. Пријатно.